Бензините поскапуваат за 2,5 денари, дизелот за 2 денари по литар. Нови цени на горивата од полноќ. Како што соопштуваат од Регулаторната комисија за енергетика, новата максимална малопродажна цена на Еуросупер БС 95 е 85 денари за литар, додека Еуросупер БС 98 ќе се продава по 87 денари. Додаваат дека Еуродизелот БС ќе се продава по 93,5 денари по литар. Со одлуката се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 3,47 одсто. Еуросупер БС 95, 85 денари за литар. Еуросупер БС 98, 87 денари за литар. Еуродизел БС 93,5 денари за литар, екстра лесното масло за горење 98,5 денари за литар, велат од Регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката на Регулаторната комисија, за 3064 денари за килограм се зголемува и малопродажната цена на мазутот М1 и ќе изнесува 49,720 денари. Од Регулаторната комисија посочуваат дека референтните цени кај сите нафтени деривати на светскиот пазар, во споредба со претходната пресметка, бележат зголемување, и тоа кај бензините во просек за 5,324 одсто, кај дизелот за 2,817, кај екстралесното масло за 3,394 и кај мазутот за 8,305 одсто. Курсот на денарот во однос на доларот, по која беа формирани цените со претходната пресметка, е повисок за 0,3444 одсто. Како што потсетуваат, во оваа пресметка се земени во предвид намалениот износ на акцизата за 4 денари за литар кај Еуродизел и намалениот износ на акцизите за 2 денари за литар кај бензините Еуросупер БС 95 и Еуросупер БС 98, како и намалениот износ на ДДВ за нафтените деривати Еуросупер БС 95 и Еуросупер БС 98 во износ од 10 одсто, со исклучок кај дизелските фракции и